Продолжува асфалтирањето на, како што вели Штипскиот градоначалник Иван Јорданов, малите и заборавени улици. Денеска асфалт доби улицата 8 април во населбата Свете Недела. Овде, после долги години, се асфалтира пристапот кој што представуваше проблем на овдешните жители заради нерешени имотноправни односи. Моравме најпрво да го завршиме овој процес на експроприација на дел од земјиштето каде што треба да поминува овој пристапен пат, за да, еве, конечно денес се изасфалтира и да се овозможи нормален пристап до неколку домакинства кои што живеат на овој дел од градот. Овде се потрошени некаде околу половина милион денари за да се направи оваа пристапна улица. По завршувањето со асфалтирање ќе бидат поставени улични канделабри за целосно осветлување. Во непосредна близина на оваа улица поставивме и ни детски реквизити, едно детско катче кое што исто така ќе биде оплеменето наоколу со нови содржини, со урбана опрема, со целосно осветлување, со еден мини плоштад за жителите од населбата Света Недела. Граѓаните од оваа улица не го кријат задоволството од овој потег на општината. Супер. Ја не знам колку време, ама ова е супер за град и за народот, за деца, за се. Земјорак. Требаше ли уште порано требаше да се направи? Ама сега е добро. Па супер. Асфалтирање ќе има и на други локации од Штип. Денес ќе се продолжи да се работи на повеќе позиции. Од овде ќе се продолжи со асфалтирање во центарот на градот, на улицата Страшо Пинџур. И максимално ќе се искористат временските прилики за да она која што го говориме дека Штип е големо градилиште, за да во најкраток можен рок се урбанизира, се модернизира нашиот град.